Почитувани гледачи, добровечер и добре дојдовте во ново издание на емисијата Аргумент Плюс. Како што најавив во дневникот, наш гостин денеска е господинот Трифун Костовски. Еве ќе спомнеме некои од неговите активности. Порано беше градоначалник на град Скопје, стопанственик, филантроп, ктитор, родител се разбира. Господине Костовски, во која од овие добровечер најнапред? Благодарам што прифативте поканата и во која домаќините, добровечер. И во која од овие улоги вака најкомотно се чувствувате сега што ги набрав? Видете, можеби улогата за чувство на слобода највише се чувствува пред камерава слободен, бидејќи можам да кажам се што мислам отворено. Верувајте ми. Не е ова никаква, да не кажам, заблуда или да не кажам нешто што би требало да го оспори мојот став, меѓутоа пред камерите имам чувство на одговорност да говорам вистината. И честопати сам себе се прашувам дали тоа сум јас. Веројатно дека е така. Јас градоначалник бев 4 години, 2 години бев исто така дел од парламентарниот состав во 2002 година, така да јас 6 години имам поминато во македонското, да не кажам, системна функционалност во кој што можам да кажам дека може би се еден од редките случаи или може би единствен случај кој што своите функции ги правил волонтерски. И како? Пробоно, така, не сте земале на и како пратеник во собранието, и како градоначалник, примањата по било кој основ, дали патни трошкови се плати, возила се, сето тоа одеа за случаи кои што се пред се социјални, болни и некој пат стипендии за луѓе кои се надарени во музиката, во светот на културата, кај што покушав се трудев да ги подржам, да испанат во светот и да не промовираат на еден многу, еден култивиран и модерен начин. Да, тоа сум јас. И сметам дека ќе останам додека. Така, активни сте на медиумскава сцена, ако не речам нели на политичката, на медиумскава сцена, па повод за ова наше гостување е инаку одамна се договараме нели кога да биде и како да се реализира, па еве за све вика треба да дојде време, па и за ова ваше гостување, господине Костовски. Последно кога ќе ги погледнете вака на YouTube медиумите, повторно ќе видиме дека вашето име се споменува како нели како дел од вашата амбиција за председателски кандидат. Наредната година имаме нели двојни избори, парламентарни и председателски, па не ги криете и во други медиумски настапи вашите амбиции за тоа, меѓутоа велите дека единствена партија за вас е Република Македонија. Дали сметате дека е доволно силна таа партија за да може нели да ве охрабри да се одважите? Мојата држава, сите мои сограѓани, посебно моите македонци, се мојата партија. Од тој аспект, човек може во живото да греши. Меѓутоа, да не погреши во поглед неговиот најфундаментален основ, што е тоа што го тера во живото. Јас честопати веќе наназад, што знам, 4-5 циклуси, влегувам како сериозен кандидат нормално за избори, меѓутоа, никој пат не сум истрчал, бидејќи, Милена, не сакам овдека да отварам некои теми кои што се нависи на ригидни во за македонскиот начин на практикување на демократија, парламентарна демократија. Ние сепак живееме во една квази демократија, во кој што денеска квалитетот, знаењето, стручноста и лојалноста кон државата и народот не се толку битни. Туку е битна лојалноста кон партијата и кон лидерот на партијата. Тие се денеска, па погледате што ни се случува. Ние, еве, цела година од афера во афера влегуваме. Последната афера беше со именувањето на директорот на Скопскиот Арон, господјата кој што, дамата кој што, едноставно, нема ни образование за да може таа функција. Меѓутоа, кај нас во Македонија се е можно. Колку тоа за поставување на еден мерит систем, според европски или, ајде да речеме, стандарди на модерните и на напредните држави, Македонија дополнително е доведува нова тереджа на која што сме. Милена, види вака, ние живееме од афера во афера. Сега најприсутна аферата со онкологија. Брзо го забравивме случајот Бехтеленка. Бехтеленка, кој што денеска имаме уплатено авансни средства, огромни пари,
Нема пари да ги сплатиме пензионерите да им дадеме повисока, ама авансите се изплатидува, за кои што има и информации дека уште ниту проектите не се готови, а камо ли лопата да суди. Така, добро, тоа се работи, дека не тоа се работи кои што говорат така, дека државата не ни е функционална. Дека буквално за мене, СДСМ од намистина една водешка партија, за мене стана денеска тезгаровшка партија. Еве, господин Костовски, вие сте работеле во странство, да, според нивните закономерности или наводењето бизнес, да, па знаете да кажете дека овде според објективни причини нема плодно поле или објективно поле за водење бизнес, туку се се е подвргнато на политиката. И натаму го застапувате тоа мислење? Апсолутно, тоа е вистина. Верувате ми, ја пред јавноста ќе кажам, ја сакам Македонија. Меѓутоа, ако некој па дојде време да инвестираме во Македонија, тоа ќе биде навистина кога Македонија ќе ги толкува начинот што значи приватен бизнис, приватен интерес, приватен капитал и како тој треба да се оплодува и да обстои во земјава. За жал, овде кој Македонија живееме се уште на еден типично дегенеративен систем на функционирање на држава, во кој што политиката е се и се што. Ние мислам дека кажавме збогум на комунизмот уште пред 33 години. Меѓутоа, факт е дека денеска уште политиката владае со секупниот стопански живот во Македонија. Има ли Мирјана, формула еве да се смени Мирјана, тоа, господин Костовски? Ама не, формулата е во самиот систем. Ние од генерација на генерација се доаѓа се, да не кажам, по неверзирани политичари на сцена кој што ја вода државата. Па видете вака, ние масовно го губиме нашето население. Мирјана, јавноста мора да знае. Секој замина човек, млад човек, кој што завршил, дали има занает или струка, тој ја вреди, тој чини држава, ја чини минимум милион евра. Дали се тоа средства од родителите, дали е од системот, дали е од професорскиот дел. Тоа се буквално капитал кој што ние секојдневно го губиме и никој не води сметка за тоа како тоа да се случи. Така, одливот на погледнете, Мирјана, нивите ни се комплетно празни. Пелагонија, Скопско поле, нема ништо, не се работи. Сточните фондови се триплирано намалени. Тоа говори дека дефинитивно Македонија залутала во некој правец во кој што не знам како ќе испадне. И сега да се вратиме на прашањето дали сум кандидат. Мирјана, со моето познавање. Која амбиција ве води еве да не се откажувате од таа борба? Нели имате амбиции да станете тоа? Тоа е за мене, тоа никој па да не се предам, тоа ми е предизвик мој животен, дека во животот секој пат кога сметам дека сум во право, настојам да бидам до крај чврст и дециден и да не отстапам ниту милиметар пред никого. Ако сгрешам и аргументирано тоа ми се каже, спремен сум веднаш да се извинам. И дури да обештетам, доколку тоа се случи. Сакам да кажам, во овој момент на Македонија и требаат луѓе не како мене, многу стични како мене, кои што треба да изведат оваа држава на пат. За жал, такви не ги гледам многумина. Едноставно, партиите се затворени сами во себе. Не сакаат никој да дојде, некој кој што има во себе специфична тежина, човечка специфична тежина, со знаење и искуство, и какви организационни способности. Едноставно, се плашат од такви луѓе, партиите и лидерите на партиите, да некој не им го засеме нивното место. Македонија не е обична љулјашка за секој кој сака да се... Очигледно вносен бизнес е политиката, така се покажа сега, нели, за жал, на Македонија. Македонија е една од редките земји каде политичарите се најсериозно богатите луѓе во Република Македонија. Тоа е жална констатација. И верувате ми, јас Македонија таква, ниту сум ја сонувал, ниту сум ја сакал, ниту ќе ја сакам. И секој пат, додека сум жив, ќе настојам да Македонија застане да иде на прав пат. Така. Господине Костовски, велите дека не сте во комуникација со челните луѓе на двете неголеми партии, или на трите, како да кажеме, кои што овие изминати 32-33 години се менуваат, нели, на политичката сцена, но велите, без да застане некој сериозен политички играч зад мојата кандидатура, јас како сам, како Трифун Костовски, како независен, нема да излегам. Мирјана, мислам... Дали има нешто, дали се шушка на политичката сцена од овие големи партии?
дека го пикира Трифун Костовски за кандидат за председател. Мислам дека и двете големи македонски партии во мене гледат еден така, една опасност. Од кој причини не знам. Да, јас сум слободумен. Кога е во прашање мојата Македонија, мојата сограѓани, јас сум, ја тогаш можам да се спротистам и на најмоќниот лидер, бидејќи сметам дека правдата, онака како што ја замислам, таа треба да имплементирам во реалниот свет. Јас 2002 година со Црвенковски пев заедно во кампањата како независен кандидат на парламентарните избори. СДСМ водеше своја кампања, јас воде своја, со мој вокабулар, со мој приот кон моите сограѓани, и мислам дека тогаш СДСМ однесе најголемата победа точно во двојка кога освојува 11, каде јас ја водев таа листа, 11 претеници. Народот сака отворен јазик, со отворени, не сака бајки, не сака ветувања, лажни ветувања. Реално мора да гледаме работиве. Сериозни луѓе сме, во сериозна доба од нашите животи, со сериозно искуство и знање, и мораме да оставиме една порака до идните генерации, како на нештата треба да ги решаваме. Не смам ја ниту пред моите деца, ниту пред моите внуци да затворам очи на некоја неправда. Каков пример јас ким оставам ним? Морам да бидам тврд и одлучен во таа работа. Така, ги сообщувате вашите ставови и преку нели невладината и порталот Човекот. Така. Пред се го ставате Човекот на пиедесталот, нели, така, како хуман ресурс без кој не се може. Дали сметате капитал. Дека, така, најсилен капитал. Дали сметате дека во Македонија се гледа на човекот, на единката, како најсилен? За жал, кај во Македонија човекот се третира само кој, од кој агол го гледа. Од партиски агол секој противник го гледа за да го снима. Тоа е жално. Човекот е најголемот капитал, тоа го повторувам. Без човекот не ми треба никаква инфраструктура, ниту големи замоци или голема држава да правиме. Луѓето ми се потребни тука. А да го задржиме тој човек. Немам ја проблем самиот со себе, па и мојата држава, да се задолжи дупло повеќе средства, ама да ми го задржи човекот. Да го дотера образованието, да ми го направи здравствениот систем најсилен, бидејќи силно образование, ми треба силно здравство. Тек тогаш човекот, бидејќи ние, Македонија, на вистина имаме прекрасни ресурси за собствен развој. Храната секој пат ќе биде потребна на човекот. Има форми и форми како таа да се надградува. Меѓутоа, базичниот дел на Македонија е земјоделие и сточарство. Нема да ги оставиме ни останите гранки во светот кој што денеска го движа светот напред. Меѓутоа, денеска запустени се нивите, селата, запустени се сточните фондови. Тоа е срамно нешто за една држава која што претендира да влезе во ЕУ. Што ќе однесеме во ЕУ? Мирена, многу луѓе вела дека битно да влеземе, да ги прифатиме бугарите во устава, па да се отворат тие преговори, па ќе има повеќе средства фондови. Јас помош неќу. Јас лично кој Трифун Костовски. Помош неќу. Сакам да заслужам таа помош. Сакам подршка вот на тој пат. Меѓутоа, не ме понижувате дека не сум способен сам себе да си гордам. Еве, господин Костовски, вчера беше фон дер Лајен околу таа помош, па сега и ова прашање. Во, нели, вети 6 милиарди евра за обнова на Балканот, за, нели, како да кажам, поврзување на европскиот пазар за отворање и за пазарот на Западен Балкан, со овие држави тие колку што сме, на различно ниво од патот кон Европската Унија, кој веќе преговара, кој чека за преговори. Како ви прозвучаа пораките вчера од шефицата на Европската Видете, комисија вака, и што за вас, каква порака праќа, тоа што сустуваше со лидерот на Романо Дапамана Мицкоски? ЕУ игра многу некоректна политика кон мојата татковина. Од сите можни аспекти. И во преговорите кој беше со Грција, и сега во преговорите со Бугарија, и од почнувањето на тој фамозен чин за отварање на преговори, кој што никој пат нема да знаеме кога точно ќе можеме да влеземе во Европската Унија. Мојата лична перцепција, моја, дај Боже да грешам, Балканот е центар на Европа, како една врзивно од Киво кон азискиот и афричкиот дел. Тоа е географски силна позиција за Европа, стабилна Европа. Но дали му се овие помоши место? Што ги даваат, тоа е буквално да ви, тоа е молична перцепција. Ви фрлат коска, колку да ве задржат тука. А се што сакаат од нас собират. Ни го собира човекот,
него се собират квалитетните деца. Ни носат се таму да печалат, да работат за туѓи бели дворови. Не се согласен со таа политика. Не ќе ми јас велам. Фондовите нека ги задржат, нека ги дадат за капитални инвестиции, кај што треба да градам нешто, ама да го сочувам човекот. Тоа е мојата перцепција, мојата визија, како јас ја сакам Македонија и како сакам да бидам почитуван во тоа европско семејство. Не ќем да влезам во тоа европско семејство во кој ќе бидам последна свирката, односно на... Така, господин Костовски, Македонија ова 32-3 години самостојно битисување направи многу одстапки на тој план, на планот на приближувањето. Не знам кога сме рекле не. Да. Не знам кога сме рекле не на евроатланските наши пријатели. На име и тоа. До кога ќе одат ајде барањата на меѓународната заедница? Дали завршувате еве со овај уставни измени со потребата Бугарите да се мислат? Ја ќе кажам следното. Македонија мора еднаш да каже не за неправдите што се прават врз нејзи. Ова е првиот чекор кој што Македонија треба да го испорача да даде до знаење. Не е, дека немате да си играте веќе со нас. Ставањето на 3504 Бугари во уставот, уставот за отпочнување преговори, тоа е смешна работа. Тоа е понижувачки за мене. Барем ја така го доживам. А предпоставам за многу мој македонски. Но се обврзале властите дека тоа ќе го направат. Ама властите како нешто во чие име се обврзале? Така, да. Видете вака, оваа власт е за мене веќе нелегитимна. Како може, ве молам, објаснете ми го, еве гледачите, подпишува најсилен и најјак инвестиционен договор Бектел Енка со најголема инвестиција и да го држи далеко од јавноста, од очите на јавноста, па дури и комисиите кои се занимаат со криминална корупција немаат право на достап на влез во таа на увид во тој договор, во дело тој договор, да, така. Што ви говори тоа, господин Костовски, кога отсутствува транспарентност? Мене ко граѓанин ме понижува. Па не само тоа, и за законот не може мене за... Ковачевски кривична... или груби мене да ми мисли подобро за мојата иднина, отколку што јас сакам да знам каква иднина ми спрема. Не тука може. И законот за нели, кривичниот законник измените, нели што дојде исто преку ног, па еве и за амнестијата. Па еве сега брзо ќе го менјат кривичниот закон, бидејќи некој работи изгледа така. Сака да си да ги, не знам, да ви кажам, она се што влага во парламент, во собрание со максимални, со посебно измени на кривичен закон, сето тоа за мене има некоја мувла, простите ми што зборот го користам, кој што треба понатака да се брише. Или во моментот да се изгледаш. Во која смисла? Па во која смисла? Па видете вака ние... Еве се заговара дека тоа се прави за враќање на Гревски, за амнестирање на криминалот. Ама 2,5 децении ние немаме луѓе кои што дефинитивно високи политичари одговарале за своите злодела што ги направиле. А ги имаме многу такви, ги знаеме меѓу нас. Молкот, дали е тоа молкот, решението на таа работа? Да молчиме дека има луѓе кои што едноставно ништо не знаат, ама знаат дека се богати денеска од политиката. И па таа работа мора еднаш да застане. Така и потекло на имотот. Ние немаме се уште закон за потекло на имот. Долго време стои во фиока во владата. На тоа реагираат и од Комисијата за антикорупција. Да. Велат дека тој закон и тако факт во многу ќе помогне, меѓутоа такви акти не се носат. Македонија некако ја изгуби, како да кажем, свесноста и практично како да го изгуби тој капацитет за градење на консензус. А консензусот е многу потребен и за вакви капитални дела кај што се со милиарди евра, суми или долари се едно, па еве и за вакви политички прашања како уставните измени, ако еве владата се надева, представниците на власта дека до нова година ќе се донесат. И пресманскиот договор, и сеја договор со Бугарија што се подпиша, тоа мораше да има консензус меѓу сите политички партии. Ја до моите сограѓани од останатите етнички заедници имам една порака. Никој партија не се сочила со овој предизвик како што ние денеска се сочуваме со предизвикот за наше обстојување како македонци. Бареме соживот, бареме да градиме заедничка иднина. Нема посилен сегмент за доказ дека се со нас. Сега да застанат тие етнички заедници и да кажат не на Европа, не на Бугарија. Мора еднаш да, ако сакаме да градиме заедничко општество, тие работи да ги дефинираме. Мојот пријател, албанец, бошњак или србин или турчин, мора да свати дека сега ми е моментот кога некој сака да ме негира, ако пред со преспанскиот договор, без знаење на јавноста, ние избришавме цела историја. Ве молам, ја не ни знаев дека постојат историски комисии кои го дефинитивно денеска се подразува во нашето образование.
Во кој што ние немаме историја. Па тоа никој пат не би го прифатил, тој договор. Значи, се држат одредени работи далеко од јавноста. Не сме тоа да биде. А мојот сограѓан мора во моментов ми даде таа подршка. Застане зад мене. Не гледате дека се случува таква поддршка, господине Костовски, од страна на еве албанците како најголема етничка заедница во државава? Па видете, вака има пред неколку недели имав така средба со на една ваква дебатна емисија на една од националните телевизии. Беше до мене мојот пријател Исмет Рамадани, кој што се познаваме 25 години. И отворено го прашав, ти треба да биде сега со мене. Ти не можеш да бидеш попаметен од мене за мојата иднина македонска. Ама што кажала фон дер Лајен? Нема што кажала. Фон дер Лајен денеска на функција доаѓа, утре друг, се менува веќе Тимот. Сакам написано. Ништо написано не е дадено. Ништо не е загарантирано. Тие работи се многу битни. Сакам да кажам. Сакам да кажам. Пријателството останува меѓу нас. Меѓутоа, ако во вакви моменти тој мој пријател ме стаи да висам, не е тоа вред, не е тоа човечки, не е тоа хуман, не е тоа добро соседство. Господине Костовски, еве владата полага рачун дека до нова година ќе се изгласат уставните измени. Вчера фон дер Лајен беше, меѓутоа не се сретна со лидерот на најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН, која што е клучна за тој процес. Што мислите, каква порака испрати тоа? И дали сметате дека ВМРО-ДПМН ќе обстои на тоа свое противење за влез на не се против ВМРО-ДПМН во основа се станува како станува фактички браната за наше уништување македонците. Барем јас така тоа го чувствувам. А не само јас и многу мене како мене тоа го чувствува дека не смееме сега да отстапиме. Значи, ВМРО-ДПМН има државна сега улога да обстои на држава како македонска, да обстои нова, да не влезе тоа. Немојте да мислите дека после тоа сите врати на Македонија ќе биде затворени, више сонцето нема да грее. Не е точно. Има нов ден. Договор се ништи и поништува и се прави нов. Дори овие договори преспанскиот и договорот за пријателство со Бугарија? Фала Богу. За мене, ако мене ја прашаш, Милина, Македонија, Република Македонија треба да направи ревизија. Од 2001 година навака, комплетно за сите договори што се направи. Почнувајќи од Охридскиот, каде внесохме балансер, бадентер, после тоа преспанскиот и сега со Бугари. Тоа ревизија може да се направи, ако сакаме на вистина да почнеме да се билдаме во еден прав правец, како сакаме. Но некако како ова Дон Кихотски сега да делува, бидејќи тоа ќе биде многу сложена биде тешко, акција и тешко, да, ама, тешко Милина, изводливо. Тука е силината на тој естаблишмент кој што треба да увиде и меѓународната јавност дека овој систем таков како што е, не е функционален, не ги одразува европските и американските и светските вредности. Ова е дефектен систем. Каде ви имате во Европската унија Бадентер? Нема таков. Нема таков. Тоа е... Мислите дека тоа со Бадентер, нели, помина 20 години од тогаш и повеќе, сметате дека ви го изживеа времето? Не знам, не сме дошли до ситуација да го изживееме. Не знаеме кога Бадентер дава можност да, ако една етничка заедница не согласува со некој предлог, мнозинството може само да мафта во воздух и да каже дека тоа така ќе биде. Така. Еве, околу тоа со гаранции, дека ние написмено немаме никакви гаранции, тоа се зборува само вербално и тоа, опозицијата ВМРО-ДПМН е побара или во една од тие точки образложенија зошто не прифаќаат бугарите да влезат во уставот, инаку тие не се против тоа, меѓутоа тоа го условуваат со други барања дека треба и Европската унија да се заложи, нели, со некакви писмени гаранции или гаранции дека утре други ден нема Бугарија повторно да ни стави некое вето. Видете, Бугарија апсолутно не го крие тој, не знам кај нив кога се појавиа тие амбиции, веројатно ја мислам дека Бугарија почна со својот населен однос кон нас, кон Македонија, после преспанскиот договор. Мислам дека со преспанскиот договор, која видоа до кој степен можеме ние да паднеме во очите на светската јавност, тога сватија дека они може со нас да се погледат како што сакаат. Да биде јасно, преспанскиот договор и оној момент кој се припремаше и подготвуваше и подпишуваше, беше далеко од очите на јавност. Не знаевме ние
кои се комисија влезени се и што точно се подпишува. Ја морам да кажам дека при Спанскиот договор, ја го сознам после две години од која истиот се подпиша, кој видов дека многу нешто се менуваат од наша страна, а додека од грчка страна, ама напроти, ништо не е преземено да тие промене нешто во нивниот однос. Што ви говори тоа вам, господин Костов? Тоа ми говори непочит кон нас. За грците тоа е договор за една стабилизација во кој што ги имаат загарантирано нивните територии, нивните права на историја и на се, и они дефинитивно се веќе во една така слободна зона. Во кој што, а нас, ние, јас сум од 45-та година веќе македонец, пред тоа неам историја, па дори и предходната историја што имам, ми се краде од страна на бугарите, испаѓа дека јас сум овдека паднат од небо или да не кажам од ранка во кој што немам ниту стебло, немам ниту пород, немам ништо кој што овдека ме донело на овој свет. А овдека сум растен, израснат, овдека сум образован, овдека сум ги стекнал сите мои и религиозни и сваќања за животот и за се. Овдека сум растен, на овој камен. Ја не сум отишел во туѓи двор, не сум отишел кај бугаринот, кај србинот или кај гркот. Тие ме доаѓат овдека и тие ме учат што треба да правам. Така, господин Костовски, еве, за уставните измени уште еднаш ќе ве навратам на таа тема. Тоа е услов за да продолжиме ние на патот кон Европската не, унија? Не, тоа е услов во моментов. Во моментов, е мало. Европа се наоѓа во една многу тешка ситуација. Со војната во Украина. А сега, од неодамна веќе и војната со на Блискиот Исток. Ако невралгично подреше Блискиот Исток, по кој што можеше во секој момент да се очекува еден таков, да не кажем, воен конфликт, меѓутоа, војната во Украина, мене ми е се уште нејасно од кој се тие поводи да таа војна толку долго трае. Губитник со таа војна сме ние сите граѓаните на земјината топка. Ние сите денес ја плаќаме таа војна. Ако ние до пред две години имавме еден ниво на стандард, во кој што памете ми денеска, 250-300 евра беа доволни за едно, да не кажам, двотрошлено семејство. Денеска веќе потребни се 500 евра за едно трошлено семејство. Тоа говори дефинитивно дека сите сегменти од нашето секојдневно живење ценовно растат. Храната расте, енергијата расте, се што го користиме расте. Основните животни продукти и тоа е таа војна го донесе ова ниво на стандард. Мирена во Македонија, денеска има беше тоа една дебата во кој што Бранимир Јовановиќ, тоа е еден прекрасно млад господин кој што е економиста и направи собствена анализа. 510.000 луѓе имаме во Македонија кои што живеат со под 200 денари на ден. Така, просечно просечна сиромашија, а околу 75.000 кои што живеат со 60 денари на ден. Ве молам, ние станавме социјална држава. Социјална. Дали има изгледот од господине Костовски без инекција од странство, финансиска зборувам? Па и финансиска, поддршка, финансиска па и ќе бараме финансиска поддршка. И за тоа треба прво борба. Ама, видете вака, треба... сите овдека не тапка, ќе дојде фон дер Лајн, ќе не фрди, шо знам, 1 милијарда евра за последните 50 години. Меѓутоа, не го потегне прашањето за криминалот и криминогените институции. Си ги барате, бе, сега нели холандскиот амбасадор, па и од САД нели имаше каде се парите што се дадени толку многу ама, за тука се завршува. Јакнење на владењето на правото. Тука се завршува. Додуше, ја не очекам они да ми грешат проблем. Ние проблем сами треба си го решиме. Лидерите на партиите мора да сватат една работа, мора да ги отворат парите, партиите внатре партиска демократија да внесат. Да може да внесат и луѓе кои што имаат и различно толкување и мислење од лидерот за да може да се направи еден исчекор напред. Вака живееме самите во себе, во кој што самите сме забарикадирани. Испадне дека партиите на времето на почетокот на самостојноста дека биле подемократски за разлика од сега. Објективно, ако... дали тогаш почнавме да учиме демократија, меѓутоа сега таа наука во демократијата отиде во еден правец во кој што политиката и политичката партија се доживо како еден најсилен извор на финансиски средства и на извор на богатање преку нормално преку власт. Како може да се болна... смени сликата? Дали очекувате во блиска иднина Милена, додека не дојдат луѓе еснафи, во кој што буџетот кој се гради на Република Македонија,
mora da se gradi od sobstveni izvori i da koristi toliko pari koliko što može da obezbedi od sobstvenite izvori za finansiranje na budžet. Nije sekoja vlada koja dođe go zgolima budžeta za novi 700-800 milijoni evra. Денеска станавме една од најзадолжените земји во светот. Значи, буџетот не се прави согласно можностите, туку согласно потребите на таа врхушка која денеска влада се. Па тоа има и релокација, по тоа имаше, нели сега имаше, нели ребаланс на буџетот за релокација на средствата. Така, ама релокација, ама дефинитивно они не се откажуваат од поземувањето на пари од надвор. Тоа се зголемо долгот на Република Македонија, кој што може би јас нема, генерациите понатека мора да го враќаат. Тоа е оварска, тоа е несериозен чин кон нашите, кон нас, граѓаните во Република Македонија. Буџетот мора да биде, буџетот е првата слика на една држава. Како се гради и како се полни. Ако буџетот, ние од буџетот живееме со пари од надвор позаимени, дефинитивно таа држава нешто не е вред. Има нешто друго. Еве господин Костовски, околу буџетот и тоа како се полни, сакав и околу данокот за солидарниот данок, еве даден име рок на тие 52 фирми уште што не уплатиле до 24 ноември да уплатат. Исто има представка нели до Уставниот суд од страна на Стопанската комора. Како очекувате ова да бидете при една социјална држава и тоа бедна социјална држава, влада која што не уме да напре проект, како да движи државата напред и како да истите проекти ги имплементира, се зафаќа за мерки кои што се дефинитивно наликуваат на некои мерки од некој биш систем. Не може владата да го диригира стопанството и цените во стопанството. Владата мора да биде само креатор на услови за бизнис во државата. Меѓутоа, Македонија, како што реков, е длабоко социализирана држава со голема социјална беда. Од 2 милиона кои што сме пишани, ние имаме евидентирано 600 илјади луѓе кои што се под нивото, под 3 евра на ден. Тоа говори нешто дека Македонија е длабоко загазена земја во кој што не знам колку време и со какви луѓе ќе треба време да испадне, да исплива од овој јас кој што, за жал, е многу гаден. Господине Костовски, имаме уште 5-6 минути до крајот на емисијата. На почетокот некаде споменавте, ако решам да инвестирам во Македонија, не ве напушти желбата за инвестирање и после таа, како да кажам, епизода со Евростандард банка? Докаде е дојден случајот? Евростандард банка, тоа е сам по себе приказка. Народна банка не користи инструменти кои се на располагање. Поредни мерки, тоа значи парични казни за членови на надзорен, управен одбор и директори на сектори, не користи одземање на лиценци, кој што е приоритет при нефункционално работење на банката. Туку директно, одредени мерки, ја носи банката во стечај. Денеска... Не реагиравте зашто е банката однесена во стечај, а ставот на Народна банка беше дека се правеле, нели спротивно на законските прописи, се работело недомајкински, тоа го ризикувало и страгата, цел финансиски сектор. Истрагата веќе трае 33 месеци. Јас чекам да ме повикат на второ видување, евентуално да ме испитат. Не ме испитале, меѓутоа се уште трае. Се уште во јавното обвинителство трае. Од кој причини, само може би тие знаат. Тие знаат. Пари, средства. Во стечената маса на Евростандард банка денеска има комплетно да се обештетат сите правни и физички лица. И дури да остане голема сума на пари, кој што никој денеска од срамот голем, никој не оди да го. Тој процес затвори. Секој... Срам. Кој треба да се срами, господин Костовски, за чист Народна банка, техничката влада, Собрание на Република Македонија и Комисијата за финансирање буџет. Тоа се четирите институции кои што буквално се првите кои што треба да реагират кога се носи во стечај еден таков силен субјект банка. И тоа кога се носи? После 97 дена ворена состојба, кога претходно на банката беше од страна на Народна банка одземено правото да работи со физички и приватни лица и правни лица,
додатно техничката влада беше одземено правото за присилна наплата. Значи банката беше ставена на одстрел математички. А пари имаш. Пласира. Се давале ли позаимици без покритие, господин Костовски? Не, точно. И без враќање заеми не, на фирми, еве гледаме, слушаме. Вака, нема тие. Бидејќи вие велите парите имаат трага како полжавот. Каде точно, се парите? Парите се тука ќе се најдат, да ви кажам, и ќе се најдат, ќе се вратат. Ама срамот е голем. Видите вака, прво, Милене, јас сум акционер. Бев едно време и председател на надзорен одбор. Ја ниту сум давал кредити, ниту сум позајмувал пари. Кај мене доаѓале само извештаи. Единствени кои што давале кредити, тоа е кредитниот одбор и управниот одбор, надзорниот одбор, ама нема никакви врски со кредитите. Кај се користеле што се кредитите? Објективно, имам и свој недостатоци во самото контролирање на банката, дека можело да биде подобро да не дојде ова. Меѓутоа ова мене да ми се случи. Како гром од ведро небо да носи банка во стечај. Ден кога со никаков сигнал немаше најавено дека тоа ќе се стори. Но добро, еве, гувернерката тогаш на пресконференција кажа дека се провеле неколку супервизии, не неколку, повеќе супервизии за банката. Не ја говори вистината. Гувернерката и незините вице-гувернери ветија дека ние до 14 август 2020 година треба да доплатиме уште 2,5 милиони евра да докапитализираме. Него да очека тој датум. Туку на 12-ти однесе банката во стечај. Тоа беше направено со цел. Час поскоро, мисля дека ќе ги скријат прагите. Меѓутоа, прагите на парите не се кријат. Парите се тука. И дефинитно ќе се најдат кај се тие пари. Велите прагите на парите. Кај се тие пари, господин Костовски? По фирми? По фирми, по луѓе, по индивидуи, по системи. Немаше некој потреба да ви се јави, да ви каже во тие што земиле, нели кој што Милена, биле коментенти Милена, на банката, мисля, сигурно дека има многу биле и ваши пријатели, кои што ќе ме опомена дека таа работа нешто такво се спрема. Меѓутоа, спремањето на банка, видете вака и друг елемент кој што говори многу, бидејќи еве времето ми го дозволува тоа. Техничката влада предводена од Оливер Спасовски, кој што го ја воведе во воредната состојба, која траеше 97 дена, поради COVID-19, така, да. Носи две уредби со сила на закон. Првата е објавена на 24. Февруар 2020 година, во кој што вели. Стечај на правни субјекти не може да има 3 месеци после завршувањето на воредната состојба. Со иста таква уредба, ама овој пат носена на 29. мај, истата година, значи 2 месеца покасно, тој ја суспендира таа одлука, стече веднаш. Заврши воната состојба, предените парламентарни избори се извршија и се носи банката во стечај. Туку што завршени предвремени парламентарни избори, немаме влада, немаме собрани еден чин кој што за осуда. Не можам да го сватам поривот кој е тој што толку таа особа се закани да го направи тој чин. Велам, мислите, нема да... една особа или повеќе особи? Особата е една која го потпиша тој налог, а претпоставам дека позади нејзе стојат многу силни луѓе кои што се сива еминенција во држава, меѓутоа и тој сметам дека и тоа еден ден ќе испаде на виделина. Господин Костовски, тука сме на крајот на емисијата. Рековте вие дека истрагата се уште трае, чекате на второ сослушување да бидете викнати. Јас ви посакувам многу среќа во докажување, што вели како има, многу среќа во... Благодарам. Благодарам до вас, до ТВ24, благодарам до гледачите. Може би сум доседен со моите ставови. Меѓутоа, сакам да ме прифатите таков како што сум. Злонамерен не сум. Ниту кон вас домаѓините, ниту кон тие што другачи размислуваат од мене. Апсолутно, секој има право на своје мислење. Меѓутоа, мене ме боли за моја Македонија, за моите сограѓани. Така. Тоа е богатството на една демократија да се слушнат различни мислења. Ете така ви благодарам уште еднаш што бевте гостин во Аргумент и за вниманието на нашите почитувани гледачи. Довидување.